Македонското министерство за надворешни работи со сериозна загриженост ги нотира објавените прелиминарни резултати од пописот во Албанија. Како што се вели во реакцијата на МНР, прелиминарните податоци не ја отсликуваат соодветно реалната бројка на етнички македонци во земјата. Дополнително, македонското МНР изразува незадоволство и остро реагира на употребата на терминот «северномакедонци» и употребата на име на земја како субститут за етничка заедница. Министерството ќе го повика амбасадорот Данчо Марковски на итни консултации во насока на прецизирање на недостатоците и недоследностите во овој процес, разгледување на можностите за соодветна корекција на направените пропусти и изнаоѓање на најадекватни начини за понатамошно заедничко дејствување и унапредување на билатералните односи со Република Албанија. Реакција за резултатите од пописот стигна и од Организацијата за заштита на правата на македонците во Албанија, Друштво Преспа, од каде велат дека станува збор за груб пописен фалсификат. Организацијата смета дека албанските власти подлегнале на бугарските закани дека ќе ја закочат Албанија на патот кон Европската Унија, доколку Тирана не впише бугари во Законот за национални малцинства. Бараме Европската Унија да преземе мерки против Република Бугарија која врши манипулација со македонците во балканските држави, им дава бугарски пасоши како можност за емиграција во Западна Европа поради сиромаштијата во Албанија, под услов да подпишаат писмена изјава дека се бугари по потекло. Според директорот на Македонскиот завод за статистика пак сето ова е резултат на бугарската кампања за време на пописот. Во времето на спроведувањето на пописот и пред него, имаше многу јака кампања од страна на бугарските власти за делење на бугарски пасоши во баш во овој дел на Албанија каде што живеат македонците. И многу мина веројатно на седна на таа пропаганда. Нели сакајќи да обезбедат евентуално можност за набор во Европа со документи кои што има возможност лесно да се најдат. И дека евентуално мора и да пописот се приватат и бугарите. Тоа не мора значи бидејќи никој не може да дава податоци лични за тоа како кој се изјаснува попис. Меѓутоа очигледно дека таа пропаганда успе. А дали примаше, дали недостасуваше или недоволно добра таа контра кампања, не знам. Знам дека беше многу интензивна во тој период. Имаше реакција од сите страни, ама ете имало ефект. Јас не верувам воопшто дека има нешто од страна на Албанскиот институт за статистика, било какви неправилности во смисло на влијање или нешто слично, бидејќи истите стандарди кои што ги имаме ние за пописот ги применува и тие. Тоа добро го знам, во Западно сум доволно добро. Мислам дека е ова резултатот. Според податоците од спроведениот попис кој вчера ги објави Албанскиот институт за статистика, во Албанија живеат 2281 македонец, а како бугари се изјасниле над 7000 лица. Ова е првпат на попис во Албанија да се попишат лица од бугарска националност.